Се почестите поплаки на граѓаните кои кажува на несериозноста на работењето на јавното предпријатие ИСЕР, беа повод за денешниот прес на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Штип. Најголем проблем на граѓаните им представува нередовното собирање на сметот, кој на овие високи температури влијае на можноста од појава на заразни заболувања. Очигледно дека раководните лица на јавното предпријатие ИСЕР заборавија дека нивна обврска не е само да вршат наплата за своите услуги од граѓаните, туку најмалку еднаш во текот на една работна седмица мора да го собират сметот од домакинствата. Затоа го прашуваме директорот на јавното предпријатие ИСЕР. Со колку возила за смет располага предпријатието во моментов и зошто во тек е постапка и распишан тендер за повторна набавка на половни возила постари од 10 години.